Македонската опера и балет во големата сала на Центарот за култура го изведе современиот балет 14 часа, инспириран од дуетот Not Toulouse на авторско изведувачкото дуо Александра Мијалкова и Васил Чичијашвили. Музиката во овој балетски спектакл е на Кирил Чајковски, кореографијата и сценографското идејно решение на Игор Киров, а костимографијата на Александар Ношпал. Режијата е на Наташа Поплавска. Мене ми е првенствено драго што после еден долг период ја се враќа на македонската сцена, значи ајде да кажем некои 10 години пауза, 8-10 години пауза ја правам за прв пат представата 14 часата на сцената на македонската опера и балет за играчите на за првенците солистите на македонската опера и балет и сакав да направам дело кое што ќе биде запаметено, не само поради тоа што е моја кореографија, него собрав тим на луѓе како што е музика на Джајковски, костимографија на Ношпал и разбира се режија на Наташа Поплавска, но сето тоа ајде да кажеме најголема поддршка и најголема инспирација ја добивав од играчите, како што се првенците Александра Мјалкова и Веселин Чесвили и се разбира останати дел на ансамблот на македонската опера и балет. Да се направи едно вакво дело кое што живее трета сезона на сцената во не само во Скопје, него е битола сега Велес, Рим, Париз, каде бевме друго место по Виена. Исто така се предвидуваат и настапи за наредна година, како што е Барселона, Берлин, Лондон и така натаму. Е навистина големо и навистина ми е задоволство и драго ми е што една ваква представа живее уште и се надевам ќе живее уште многу повеќе. Ова е современо балетско дело кое ни синџер од 12 сцени. Ги презентираат женско-машките односи, изразени преку ликовите на Лили и Марк, нивните пријатели, емоционалните проблеми и дилеми и трагиката на современиот брачен однос, во кој сепак на крајот ќе победи љубовта.